сивата економија во е-трговијата е еден од клучните проблеми кои што го успорува и така големиот раст на е-трговијата, односно представува бариера и на некој начин нелојална конкуренција за оние кои што се регистрирани и ги плаќаат своите даноци. Во однос на сивата економија, решение може би да се планира на долг рок. На краток рок, секако дека постои можност за намалување и сузбивање на сивата економија. Голем дел на извештај и последниот извештај на Стопанската комора, но и на меѓународни финансиски институции покажува дека една третина од БДП е застапена сивата економија. И тоа мора да бидеме свесни сите, и како граѓани на државата, и како комори, асоциации, бизнес сектор, дека е навистина штетна и штетноста од сивата економија доаѓа буквално за сите, односно и за оние кои ја користат, но и за оние кои што плаќаат даноци, бидејќи секако со сивата економија имаме многу неправилно распределување на средства, ради тоа што ненаплатени даноци, имаме полошо здравство, полоши институции, полоши патишта и така натака, кој што штетата ја плаќаме сите на дневно ниво. Разговараме со институциите, имаме и тесна соработка со институциите кои што се надлежни на ова поле и секогаш постои интерес за зголемување, односно подобрување на регулативата, која што веќе постои, она регулатива која што важи за физичкото купување, важи за онлайн купувањето, така да регулативата постои, но потребен е холистички меѓуинституционален пристап и меѓуинституционална соработка од една страна, од друга страна и дополнително зголемена едукација на граѓаните, кој што, како што напоменав, треба да се коректив на самиот процес во сивата економија. Да, од наши интерес е да се повеќе и повеќе се креираат мерки за намалување на сивата економија, ради тоа што нелојалната конкуренција е штетна не само за граѓаните, кои што на некој начин придонесуваат кон креирање на негативна слика за е-трговијата, штетна е и кон бизнисите кои што ние ги представуваме како асоциација за е-трговија, ради тоа што нелојалната конкуренција и оние, не можам да ги наречам и трговци, туку оние Facebook продавачи и препродавачи, кои што не ги плаќаат даноците, се значително со поконкурентна цена наспроти оние кои што ги плаќаат реално даноците, значи тука станува збор за данок на додадена вредност, данок на добивка и така натака. Значи не е само тој 18% данок на додадена вредност, туку ако се направи некоја естимација, трошоците дури во оние кои што не ги плаќаат даноците, дури со 50% може би се со поконкурентна цена наспроти оние кои што ги плаќаат даноците. А свесни сме и сите знаеме и оние кои што не плаќаат и оние кои што плаќаат даноци, дека даноците се плаќаат со една цел, односно да живееме сите во подобро општество.